Наместо со популизам, потребно е со одговорност и работа да покажеме дека и градоначалникот и Советот имат иста цел, заедничка. Граѓаните да бидат на прво место во поубава битола која ќе напредува. Тоа значи решавање на проблемот со бездомните животни, нови опремени паркови, подршка за лицата со ретки болести, спортски напредок, подобра инфраструктура во градот, субвенции и слично. Додека трае имплементацијата на временото решение на проблемот со кучињата скитници преку нивно заловување и соодветен третман, подготвувај се за стартување со работа на надворешниот дел на прифатилиштето кое го градиме, направивме финансиска и функционална анализа на постапките кои престојат, за да може за многу кусо време да го решиме долгогодишниот загрижувачки проблем со кучињата скитници во градот. Надворешниот дел од прифатилиштето очекувам да почне со работа најдоцна до месец октомври, што секако зависи од експедитивноста и на некои државни институции. Тука мислам на систематизацијата на работни места во јавното предпријатие Комуналец, каде што во делот на шинтерската служба, организирана во пријапа Комуналец, ќе биде потребно измени и дополнувања, а за што ќе треба да се добие согласност од Министерството за информатичко општество и администрација. Со тоа, јавното предпријатие ќе добие кадри кои ќе работат на собирање, транспорт и грижа за бездомните кучиња. Тука сакам да ги повикам Сдруженијата за заштита на животните, која ќе биде објавен огласот за вработување на лица за работа во прифатилиштето, да пријават свои членови на огласот, за да можеме заеднички да продолжиме со работа. Според извршената пресметка, средствата кои ќе бидат потребни за 10 вработувања на годишно ниво изнесуваат околу 6 милиони денари. Паралелно работиме и на постапката за добивање дозвола за работа од Агенцијата за храна и ветеринарство, без која прифатилиштето не може да функционира. Во прифатилиштето ќе може да се згрижуваат околу 50 до 60 кучиња во исто време, од констатираната бројка од околу 500 бездомни кучиња во општина Битола, со што за една година според експертските анализи би се намалил бројот на кучиња скитници за 75%. Исто така многу би се намалила и моменталната потреба, годишната сума за ветеринарни услуги на оваа бројка кучиња, која изнесува околу 6,5 милиони денари, односно околу 300 евра по куче. Намалувањето ќе произлезе од тоа што економски оператор ќе се користи како ветеринарна услуга, а не и заловувањето, транспортот и чувањето на кучињата. На овој начин, за многу помалку пари, со финансиски исплатливо решение, ефективно и брзо ќе се реши проблемот со кучиња скитници во Битола, зашто секако дека ќе побрами подршка од полицијата за зголемени контроли и недозволување на истовар на кучиња од други општини. Ваквата проценка и започнатите постапки потврдуваат дека со веќе планираните 5 милиони денари за надворешниот дел од прифатилиштето можеме да делуваме веднаш, а во овој момент не е решение инвестиција од 46 милиони денари за целосна изградба на внатрешниот дел на прифатилиштето, што би значило многу повеќе потрошени средства и уште многу поголем период на чекање, проблеми и опасност за граѓаните. Затоа нова ставка во развојната програма за оваа година остануваат 5 милиони денари, а со ребалансот на буџет останатите средства од оваа година ги пренасочуваме по програмата за уредување на градежно земјиште, односно реализација на инфраструктурни проекти, капитални расходи и други проекти со висок приоритет за кои советниците на Социјалдемократскиот сојуз најавија дека нема да дадат подршка, односно нема да го подржат ребалансот на буџетот.